Значи, ова денес е светскиот ден на манифестацијата, која што ние ја правиме повеќе години уназад. Имаше мал прекин, но последните 4 години тоа стана традиционалност во нашето училиште. Сметаме дека нашето училиште, како училиште кој ги поседува струките и профилите од земјоделска и прехрамбена струка, децата тоа го изучуваат и на некој начин практично го изведуваат, па сметаме дека сме компетентни за оваа работа и во најдобар можен начин ние децата ги оспособуваме како идни генерации кои што ќе произведуваат еколошки здрава и чиста храна. И ова манифестација нашето училиште не ја подготвува по прв пат, туку по шести пат. И одзивот на манифестацијата е доста голем, исто така и заинтересираноста на учениците кои учествуваат во приготвување на манифестацијата. Значи, носиме производи кои ги произведуваме дома, ги носиме тука и учествуваме во подготовките на ова манифестација да изгледа таква како што изгледа. И не учествувам јас лично во прва година, значи учествувавме и лани и полани и сме задоволни од манифестацијата.